Матурантите оваа година ќе полагаат државна матура во предвидениот законски рок, односно во месец јуни 2021 година. Од Министерството за образование и наука велат дека полагањето на државната матура е обврска утврдена со Законот за средно образование и се спроведува според правилникот за полагање испити од државната матура. Матурантите до крајот на овој месец треба да ги пријават темите за проектната задача, а до крајот на декември ќе ги пријават и испитите од листата за полагање, која што е проширена со уште два нови предмета. Оваа учебна година, која се одвива во поинакви услови, за прв пат матурантите имаат можност за реализација на матурска проектна задача во согласност со условите во кои се одвива наставата и глобалните трендови на културата и младите. Истовремено, во насока на ефективно и организирано полагање на испитите од државната матура, испитните програми по сите наставни предмети ќе бидат со скратени содржини. Инаку, во месец март годинава училиштата, откако беа затворени поради COVID-19 пандемијата, државната матура во јуни се укина и сите матуранти добија дипломи со исто важење како и претходните години.